Во рамките на проектот Работа со Ромски културен едукативен центар Тернепе МК од Делчево, музички хепенинг и музички работилници и проектот презентација и промоција на млади музички ѕвезди, невладината ромска организација Тернепе МК денес ја прави завршницата на двата проекти, меѓу кои одвоивме интересни моменти и сегменти за оваа културно-уметничка програма и мислам дека ќе им се допадне на присутните. Меѓу другото, ќе се доделат и пофалници, благодарници и плакети за сите стручни лица кои работеа, на учесниците. Овде се присутни, значи, и поканети сите учесници кои учествувале максимално во проектот, партнерските организации, покровителите и благодарност и поддршка до Министерството за култура на Република Северна Македонија, која оваа година ги поддржа овие два проекти на невладината Тернепе МК од Делчево. Соработката на Културно-уметничкото друштво и Тернепе Делчево трае со години. Вие знаете дека заеднички споделуваме многу проекти, многу работилници во интерес на споделување и зачувување на македонската традиција и култура, народните обичаи и верувања што се на нашето поднебие. Така градиме еден убав соживот кој трае со години и се надевам ќе продолжи. Општината Делчево нека биде пример како треба да функционираме сите заедно. Така да ја зачувуваме нашата традиција, а Културно-уметничкото друштво и Тернепе ќе продолжат да соработуваат и понатаму.